Почитувани, деновиве слушаме изјави од лидерите на ВМРО-ДПМНЕ и СДС, премиерот Христијан Мицковски и Венко Филипче, со кои искажуваат спремност за промена на изборниот модел во една изборна единица. Една изборна единица е стара определба на Единствена Македонија. Како прва политичка партија јавно ја истакнавме оваа определба уште во 2010 година. За таа цел на 22 јули 2010 година во Собранието на Република Македонија поднесов амандмани за измени на изборниот законик и воведување на една изборна единица. Почитувани, ова е примерокот поднесен до архива на Собрание на Република Македонија во 2010 година со амандмани за измени на изборниот законик. За жал, нашата иницијатива до денешно време остана закочена во собраниските фиоки. Како и да е, радува фактот што сега се отвара пат за измена на изборниот законик и ние во Единствена Македонија поздравуваме оваа најава. Потенцираме дека не е потребна никаква активност за изготвување на законски измени, бидејќи со нашата иницијатива од 2010 година доставено е до Собрание готов текст со соодветно образложение на амандманите. Во Собранието доставивме пет амандмани, од кои очекуваме барем два да бидат прифатени, а кои се однесуваат на промена на изборниот модел во една изборна единица и забрана за предизборно коалицирање. Со една изборна единица се овозможува еднакво вреднување на секој глас, со што се овозможува најоптимално совпаѓање на процентот на освоени гласови со добиените пратенички мандати. Со забрана на предизборното коалицирање се става крај на така наречените човек, партии и кралежи, кои пред секои избори шетаат од една во друга коалиција, сѐ со цел само нивните претседатели да добијат функционерски места. Сметаме дека правилно е постизборно коалицирање, откако на изборите ќе се види изборната тежина на секоја партија со самостоен настап на изборите. Очекуваме пратениците да бидат на висината на задачата и да покажат доволен демократски капацитет и ги прифатат нашите амандмани кои се во исчекување на избирачите во Република Македонија. Почитувани, ова е примерок од поднесокот до архива на Собранието на Република Македонија, поднесено денеска, и со ова уште еднаш ја искажуваме нашата спремност да учествуваме во измените на изборниот законик. Ви благодарам.